Дечки, денеска снимаме ендуро вожња. Ќе возиме малце офроад по планини, заедно со Димитар и со Спасе. Така да, его сега е негде 8:20. Во 10 сат треба да се најдеме, така да имам време да испијам едно кафе, да го прошетам кучето, да ставам гориво во моторот, да го проверам моторот во каква состојба е со луѓето, со водата, бидејќи тие се основни работи пред секое возење. Така да се гледам. Газ. Кажи му иде га! За кратко ќе не видите со кучијата како возиме по скопските планини. Иде га! Дички, мора да се смени улје пред да... да одиме да возиме. Бензинот е спремен. Еу, и тој ќе се стаи. Така да, мора да се спремиме за да извозиме како што треба. Дечки, ја малце каснам, неќе 20 минути, ама тоа му звониме на Димитар. Да видиме дали он спрема. Да тргам? Ајде, бе, тргам се, така да за пола минута кај тебе сум. Чао. Дички, идеме. Не пуштај газ.
komšija, gaz! Дечки, сме тука со Димитар. Спасе го нема, забега негде по шумиве, не може да го најдеме. Мал одмор и продолжуваме накај дома.
Како беше патот? Јако многу. Као гасеница у пустина. Се ме боли. Ке се извозевме денеска. Беше многу интересно, забавно, имаше малце падови, ама тоа е тоа. Се вративме дома. Живи, здрави, еве го моторот. Еве го Бруно. Така да, се надевам дека ќе ви се допадне видеото, доколку ви се допега, стиснете лайк, споделете го. Претплатете се на каналот и ќе следуваат уште многу поинтересни, подобри видеа во иднина. Чао.